Нови жаришта на овча сипаница во Каменичко, Свети Николско, Делчевско и Кумановско. Болеста зема се поголем замав во истокот од државата. Само во претходните 2 дена, односно на 14 и 15 јули, се потврдени 5 нови случаи во одгледувалишта на овци и кози во Сопот, Малино, Саса, Косевици и Циера. Со новите случаи, бројот на жаришта од појавувањето на болеста кон крајот на јануари достигна 17. Заразата зафати повеќе од 2700 животни, а Агенцијата за храни и ветеринарство продолжува со мерките за сузбивање и депопулација на заразените стада. Сточарите се повикуваат на зголемена внимателност и навремено пријавување на сумнителните случаи. Од Агенцијата за храни и ветеринарство соопштуваат дека состојбата се следи, а болеста не представува опасност за луѓето. До сега регистрирани се вкупно 2780 приемчиви животни, односно 70 случаи, од кои има угинати 38 животни, а еутанизирани се нешто повеќе од 1400. Од податоците, во Кумановско Сопот има 724 приемчиви животни, 6 случаи, 6 угинати и 0 еутанизирани. Во Свети Николско Малино има приемчиви 147 животни, 5 нови случаи, нема угинати и нема еутанизирани. Во Каменичко Саса има 27 приемчиви животни, 2 нови случаи, нема угинати и нема еутанизирани. Во село Косевица има 20 приемчиви животни, 2 случаи, нема угинати и нема еутанизирани. Во село Цера има приемчиви 28 животни, 2 нови случаи, нема угинати, нема еутанизирани, и исто во селото Цера 220 приемчиви, 2 нови случаи, нема угинати и нема еутанизирани, велат од Агенцијата за храни и ветеринарство. Оттаму велат дека состојбата со овчата сипаница се следи и дека се превземаат мерки за спречување на ширењето на болеста. На состанокот со одгледувачите на овци се разговарало за проблемите со кои се соочуваат сточарите, но и за мерките што треба да се преземат за заштитата на стадата. Одгледувачите се повикани навреме да пријавуваат сумнителни случаи, за да може навремено да се реагира и да се спречи понатамошното ширење на болеста. Представниците беа запознати со биосигурносните мерки кои треба да бидат превземени од сточарите во однос на своите стада и одгледувалиштата во нивната непосредна близина, како и споделување на печатени материјали за сточарите со цел подигање на свеста за болеста и начинот на брзо информирање во однос на истата од страна на сточарите до Агенцијата, ветеринарните друштва, односно официјалните ветеринари со цел на времено реагирање во справувањето на болеста, додаваат оттаму. Инаку жителите од општината Чешиново Облешево вела дека ситуацијата е навистина тешка. Додаваат дека ветеринарите веќе дошле кај нив и земале примероци од животните за да проверат дали се здрави. Па околу 1000 зрна има. Може и повеќе да се. 1000 зрна има овде. Они се четворујца по 2-300 овци. Дојдат доктори, без кај крв снима. Палки они ќе јават. Слушај, ја не знам како да кажам, оно треба да и ништа тие што се фанати, а они ништа цело стадо. Тоа и штом го ниште цело стадо и други што им испродадат и кај нас за тоа истока нема. Те од тие болести што и направија за јазлеста кожа, за кравите што е фана, понапред ниште јаѓи цело стадо дека е фанато. После тоа ајде, кои се болни тие ги ништат, здравите ги остават. Ама што ти остави здравите кога не бивају од неј ништо. Тоа е. Има нешто докторите знаат, па за тоа ги ништат сите. Инаку првото жариште каде што се појави оваа болест кај овците и козите е регистрирано во Кумановскиот регион, а од пред неколку дена и во општината Чешиново Облешево.